Воекот на изборната кампања, Цивил Медија денес разговара со Ненад Јовановиќ од невладината организација Проектеу од Кавадарци. Ненад, каква е предизборната атмосфера во општина Кавадарци? Па, изборната атмосфера во општина Кавадарци е прилично фолклорна, прилично поларизирана. Од една страна е опозиционата партија со своите коалициони партнери, од друга страна е позицијата на власт, односно владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е некоја обшта слика за предизборната атмосфера во Кавадарци и општина Кавадарци, од една страна. Од друга страна, имаме случаи каде граѓаните се жалат на таа партиска злоупотреба за свои приватни цели, односно јавните институции се злоупотребени од партијата на власт во своји предизборни слогани, во своји предизборни ветувања. Исто така има и огромен број на притисоци кои граѓаните се жалат и со тоа мислам дека директно влијаат на притисокот кон граѓаните и некако на некој начин се чувствува дека не им дозволуваат да размислуваат со своја глава за кого ќе го дадат својот глас. Тоа е исто така една драматична ситуација во која јавните институции се злоупотребени во партиски цели и мислам дека оваа ситуација може би ќе ескалира од центрите на моќ кои моментално господарат со Македонија.